Последната седница одржана на 27.6. исто така и уште една потврда за противзаконското постапување на страна од Советот, од страна на Советот, новоформираната коалиција, непочитување и мешање во ингеренциите на градоначалникот и другите институции. Прво, одлуката за привремено враќање на шинтерската служба е невозможно да се спроведе, а доколку пак се насочиме на нејзино спроведување, тогаш наместо на обезбедување документација и лиценца од Агенцијата за храна и ветеринарство за новото прифатилиште на кое што веќе работиме, треба да се насочиме на создавање на услови за такво во јавното претприятие Комуналец. Накратко ќе подсетам на долги години хронологијата во кој Сдруженијата се жалеа на нехуман третман на бездомните животни, несоодветни услови во зоолошката градина и местата каде се сместуваат животните, се додека шинтерската служба ја водеше јавното предпријатие, при што се делуваше спротивно на Законот за заштита и благосостојба на животните, донесен во 2014 година, вклучувајќи ги измените од 2015 и 2016 година. Ова е медиумски напис од 13.2.2015 година, носи наслов Зомбиленд или Битола, објавен од Сдруженијето за заштита на животни Анима Мунди, период кога во јавното предпријатие Комуналец работеше и екзистираше шинтерската служба. Ова е отворено писмо од Сдруженијата за заштита на животни Мали Херој, Арака Анимал и Фондацијата Бибевски, објавено на 4.4.2020 година, адресирано до предходната градоначалничка Општина Битола и предходниот директор на јавното предпратие Комуналец. Ова се исто некои објави на истиот ова писмо во медиумите. Каде меѓу другото стои, јавното предпратие Комуналец заловува и убива улични кучиња и со ушни маркички и без, со изговор дека тие представувале опасност од ширење на коронавирусот. И тогаш действувала шинтерската служба. Прашувам, дали советниците од СДСМ сакаат враќање на ваква шинтерска служба? Но пред да се потрудат да ми одговорат, имам да изнесам и дополнителна документација, која верувам дека ќе ги предомисли и ќе дозволат да ги завршиме работите согласно законата. Тоа е ново прифатилиштето кое е во изградба и законската регулатива. При вонреден инспекцијски надзор на ден 15.2.2022 година, од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство, постапено е по електронската представка од повеќе Сдруженија за заштита на животните за периодот од 2019-2021 година, при што констатирано е следното. Напоменувам, представката се однесува на годините 2019-2021, при што е констатирано. Ова е таа представка. Општина Битола, градоначалникот, не врши собирање на бездомни кучиња во прифатилишта одобрени од Агенцијата за храна и ветеринарство, а таквите прифатилишта можат да бидат основани од самата општина или пак општина Битола да склучи договор со одобрено прифатилиште од АХАВА, основано од друго овластено правно лице. Спротивно на член 29 став 1 од Законот за заштита и благосостојба на животните, градоначалникот вршел стационирање или згрижување, читам делови од записникот, на бездомните животни во неодобрено прифатилиште од АХВ, согласно истиот закон. Со истото, одговорното лице во правното лице, градоначалникот, сторил прекршок, зашто согласно одредбите од член 66, став 1, точка 49 и член 5 од Законот за заштита и благосостојба на животните, предвидена е глоба во износ од 30%, од одмерената глоба за правното лице од ставот 1 на овој член. Врз основа на тоа, изречен е прекршочен платен налог, со кој предходната градоначалничка, врз основа на предходното наведено задолжување, беше задолжена да плати глоба за прекршок. Така действуваше почитувани шинтерската служба, каде кучињата и лавовите беа соседи,